Добре дојдовте во процес. Зошто не заживеа кадаверичната, односно трансплантацијата од починат дарител? Што значи тоа за луѓето кои што немаат близок роднина да им подари бубрек? Што се случува со трансплантациите од жив дарител? На оваа тема во процес разговараме со Душко Георгиев, Павлинка Балинска и доктор Љубинко Трпеновски. Сите сте од Нефрон. Добре дојдовте. Причината што сте од Нефрон е всушност затоа што многу пати досега ја слушавме страната и на координаторот за трансплантација, и на докторите, и на Министерството за здравство. Мислам дека вашиот аспект, вашето мислење тука многу важно. Зошто застанаа трансплантациите, односно зошто не заживеа? На тоа прашање не верам дека некој ќе одговори конкретно, бидејќи веројатно имаше повеќе причини. Многу причини имаше. Така, несреќеното објаснување од првите луѓе во Министерството дека наводно застана трансплантацијата заради голема смртност се демантира веќе оваа година. Повторно се со тие информации за министерот за здравство, абсолютно. Со некои си 10%. Точно. Ние сметаме дека му беа подметнати тие податоци, бидејќи реалноста беше сосем друга. Ние што сме вклучени индиректно, директно во тој процес, знаевме дека тој процес спорно 15% не е точен. Меѓутоа и да е точен, самиот закон дава можност и јас кој бил пациент и би требало да се трансплантирам, ме информираа дека смртноста е толку, јас таа смртност ја прифаќам. Односно, си давам шанса 85% да живеам без диализа, а не со диализа. И тоа е апсолутно моје право кое законот го дозволува. Така да имаше премногу контрадикторности околу тоа зашто се прекинат трансплантациите. Ние Нефрон и професионалците исто така беа зачудени сите точно зашто се прекина. Наводно беше почетокот заради реновирање на некој Душко разговараше дури со директорот на урологија. Меѓутоа после излезе еден закон за отварање на нов центар за трансплантација. Ние како Нефрон изразивме став дека ние не сме против нов центар, меѓутоа нешто што до тогаш, особено 2014 е најсветла година во трансплантологијата во Македонија, која е почната 77 година, значи во 30 и кусу 40 години, прв пат во Европа, веднаш позади Хрватска, ние застанавме на второ место. А сега сме? Сега сме пак долу, со надеж дека повторно тие луѓе, особено ентузијасти доктори во клиничкиот центар од анестезиолози, уролози, нефролози, трансфузиолози и така натаму имунолози, мислам дека со нив бевме во постојан контакт и тие се радуваа буквално на секоја нова трансплантација. Нарочно се израдува кога на сите европски листи бевме ставени по живо дарителство, по живи трансплантации, значи од живи дарители на второ место, а по кадавери по на милион популација, така се прават статистики, а по кадавери бевме некаде на 9-10 место. Така да што за нас беше навистина исчекор огромен. Значи едно образложение на министрот беше смртноста, второ беше на директорот на урологија дека се реновира или се прави нов центар, потоа излезе информација за некој си друг изградба, некој друг центар за трансплантација и работите застанаа. Кога беше последната? Последната трансплантација беше во март 2015, мислам дека беше. Така да после тоа, ево година и поскоро, тек сега пред некоја недела направени се 4 трансплантации од живи дарители, додуше. За кадавери, прашањето ваше околу кадаверите, прашањето, клавречната трансплантација е многу деликатно и бара вака сеопшт пристап, да кажем. Знаете што националниот координатор многу ветуваше кога беше назначена. И тогаш со цел ентузијазам ми се чини целото министерство и фондот дека веќе нешто почнува. Јас ќе се обидам да поминам во самиот закон, во најновиот закон, најновите измени законот стои дека за подобрување на трансплантацијата мора да се прават да министерството се
и целиот систем се мобилизира целиот како би објаснувале на граѓаните што е тоа, бидејќи знаете што е мозочна смрт, кога направивме анкета една малкумина знае што е тоа мозочна смрт, и дека нашето традиционално сваќање на смртта дека човек е умрен тогаш кога престане срце да работи и престане да дише, се веќе е во втор план, бидејќи имате денеска современи апарати за дишење, современи лекови за работа на срцето пролонгирана со денови и така натака. Единствено што е неповратно моја загуби, тоа е мозокот. И ако мозокот се изгуби, односно функција на него се изгуби, така наречена нулта линија на ЕЕГ, како на ЕКГ, кога преумрен човек кој имате нулта линија, така на ЕЕГ-то, вие тогаш и со други процедури се разбира дополнителни, може да го прогласите тој пациент за починат, односно за потенцијален дарител, кој во дополнителни процедури со комисија, неколку лекари со посебни диагностички средства, тоа нешто го допотврдува. Така да тоа ќе го објасниме малку подоле. Вие, освен што сте активен во здруженијето, имате и свој личен проблем. Значи, чекате кадаверична трансплантација. Постои ли тој список? Дали сте на тој список и ајде вашиот став? Одите на диализа колку пати неделно? Вака, не само јас, овој проблем ги тишти поголемиот дел на пациенти кои што се на диализа. Имено, пошто порано се правеа 2 до 3 трансплантации, и тоа од дарител, практично не постоеше листа на типизирани пациенти за кадаверична трансплантација, затоа што пациентите не се изложуваа на трошоци да ги прават сите испитувања за да можат да при евентуално појава на кадаверичен случај за трансплантација да направат. Меѓутоа со отпочнувањето на трансплантацијата која заживеа и за која што ние сите во Нефрони пациентите го поздравивме на голема врата, затоа што за прв пат во нашата медицина за 2 години се направија околу 115 трансплантации, од кои 15 кадаверични. Тоа побуди интерес кај пациентите кои што немат сроден дарител и се направи една листа од 70-80 пациенти кои чекат секојдневно да се тој орган појави. Добар дел од нив се на диализа години, децении и веројатно ќе завршат без да го дочекат тој орган, затоа што многу малку кадаверични трансплантации се прават кај нас. Ние се боревме да сите предуслови ги овозможиме за да тој процес заживее. Имено што направивме? Имавме депласирана цена за трансплантација со која што не можеше да се изврши трансплантација, затоа што клиниките кои што се уклучени нова требаше да прават загуби да би извршиле трансплантација. Втора работа е законското решение кое дозволуваше или не, ние исто мислиме како пациенти дека законот не трансплантира. Ние во едно старо законско решение имавме исто во кога беше 95-та имавме трансплантации со старо законско решение, значи ако тимот кој што работи е мобилизиран и ентузијазмот работи кај нив, трансплантациите одат. Значи се зголеми цената на трансплантација. Второ, се формира тим кој што покажа за изминатите 2 години дека е способен, мобилен и може да заврши за 2 години повеќе него за 2 децении. Од кои што имавме и 15 кадаверични. Значи покажавме дека ако се тој тим мобилизира, стимулира и може да работи. Меѓутоа одеднашка сето тоа спласна од причини кои што ние долго време не можевме да ги докучиме и не можевме да се објасниме.
Зашто кога сето тоа постои, сите предуслови, фондот обезбедува средства, буџет кој што дозволува да се прави тие трансплантација, немаше и почнавме да трагаме она што и до Дојдовте ли до доктор. нешто? Дојдовме до објаснувања кои не држат. Значи, прво беше реновирање на санитарни чворови, па беа годишни одмори, и на крајот да испадне дека причина за тоа е големата смртност. Покажавме и надлежните увидоа дека таа информација не е точна, меѓутоа мислам дека тоа влијаеше многу негативно и кај самите пациенти, а и кај тимот. Замислите еден ентузијазам кој што беа 24 часа достапни, мобилни без некои средства кои што ги стимулираат, затоа што ние и тука се залагавме со минимални средства, значи не беше економската страна на трансплантација и одеднашка место во светот сте наредени 8-9 поред со трансплантација, уместо да се наградат и пофалат, тие добија таков шамар кој што тешко го поднесува. И мислам дека ќе треба време, повторно, истиот тим да се стимулира со тој ентузијазам. Од другата страна, пациентите чекат. Чекат и добар дел од тие пациенти го решаваат својот проблем. Пошто ние година и нешто немавме трансплантација, помогнавме на пациентите, тие што можеа да заменат во странство. Имаме 2 трансплантации во Турција, имаме една во Германија и фондот го покри, и сега имаме една унакрсна трансплантација. Што значи унакрсна? Пациентот добива орган од татко му кој што не одговара за него, оде во Турција, тој орган ќе биде преседен на друго лице, а од друго лице ќе биде. Тоа е во тек и се надам. Мислам дека нашите пациенти треба да се трансплантираат овде и да се дозволи да таа унакрсна трансплантација заживее и кај нас. Зашто да се одлеват средства во другите држави кога нашиот тим тоа го работи? А постои основа законско решение? Законско решение постои кај што може да е вкрстени пари. Добро, вие имате комуникација, постојано сте во комуникација со клиниките. Знаете ли дека околу процентот на смртност? Какви се вашите информации? Она што мислам дека после тие силни реакции на јавноста и медиумите се разбира беа многу заинтересирани, Министерството формира комисија која ја испита состојбата и испадна дека тоа не е точно, дека 15% не е, и тоа остана како недефинирано. Она што јас интерно од колегите го знам, некаде 7 до 8%, меѓу 7 и 8%, што е сосем испод светскиот. Сосем во ред овој позитивен однос. Меѓутоа трансплантацијата е процес во кој ви требаат премногу елементи во синџирот, во мозаикот, многу камчиња. За да се сите коцки. Или кога се разговара за, јас се извинувам, кога се разговара за смртноста, значи два дела е во ова. Ние практично немаме 0% е смртноста во оперативниот дел. Значи, и тоа компликациите постоперативно се можни, и тоа што помалку имаме трансплантации, а пациентите подолго одат на диализа, проблемите постооперативни се поголеми. Затоа што едно е да ние оперираме, трансплантираме преддиализно, значи кога пациентите се витални, кога сите органи функционираат добро, значи во светот тоа се работи, значи пред да дојде, се следат пациентите, пред да дојде на диализа да се трансплантира. Ние сега трансплантираме пациенти кои неколку децении одат на диализа. Неговите органи се веќе во една незавидна состојба и постооперативно е очекувано да се води. И начинот на кој што тие пациенти постооперативно се водат. Имавме случај, социјален случај на кој што му е трансплантиран орган во ова и после малку фалеше да ние не интервениравме, во струга беше пациентот, заради неможноста да ги купи лековите, органот да биде отфрлен. Значи, од една страна имаме скапа процедура на трансплантација која кошта 10 до 15.000 евра, а после за банални неколку илјади го губиме пациентот, органот го губиме и се она што сме направиле претходно. Затоа ние апелираме
Значи, ако ние пациентот го тргнеме од диализа, кој што годишно кошта исто 10 до 2-13.000 евра, зашто тогаш тие средства кои ќе го трансплантира, зашто не се пренаменат да лековите кои што за пациентите са голем товар, постоперативно што мора да ги прима за одржување на графтот на органот, да бидат бесплатни. Се уште не е средено тоа околу лековите, Да, значи. ние се бориме стално и дел од тие лекови се уште пациентите може да си и приуштат затоа што се прескапи за нив. Добро, не ми одговоривте вие лично како пациент. Тоа е големо тормозење, колку пати неделно се оди на диализа, по колку часа. Секој пациент е своја приказна. Значи, најчесто пациентите са 3 пати неделно на диализа, тоа са 3 изгубени дена. Најчесто не се веќе во состојба да го задржат работното место на ова. Оние што имат орган, значи дарител, тоа го прават трансплантацијата, меѓутоа ние и тука имавме проблеми. Ние имавме една листа, што докторот секогаш ја нарекува срамна листа на чекање. Имавме, се шпекулираше 40, 50, 70 пациенти кои имат обезбедено орган, а чекаат на трансплантација затоа што трансплантацијата не се правеше. И сега замислите, кога се тоа чека неколку години, тоа се претежно родители кои што починат, мојот случај беше исто така, или дел од пациентите кои што се на диализа веќе ќе се заразат со хепатит Б и С, после треба да бидат третирани долго време за да се вратат повторно на листата за трансплантација, се испостави дека таа листа е многу поголема, затоа што во недостаток, пак ќе повторам, на трансплантација, пациентите не се типизираа и не правеа испитување затоа што тоа ги кошта, знаат дека нема да бидат трансплантирани. Се испостави дека за 2 години се трансплантирани 115 пациенти. Значи, нивниот број бил далеко поголем. Таа листа сега полека се исцрпи, имаме уште такви, меѓутоа, овие што чекат сега, кадаверично, званично имаме 70-80, таа листа ќе биде многу поголема, додека, доколку заживее кадаверичната трансплантација. И пациентите видат дека може да дојдат наред. Имаме земји во кои што се чека по 2-3 месеца, овде се чека кај нас со години или никогаш не се дочека. Значи, ево, јас сум еден од тие, меѓутоа, бројот на тие пациенти ќе се зголемува. Стално, доколку трансплантацијата од кадавер почне, а веројатно на тоа треба да се придодаде и бројот на преддиализните пациенти кои што уште во тој стадиум пред да почнат со диализа ќе бидат трансплантирани, што резултатот ќе биде далеко изнад. Вие сте техничка поддршка, секретарка во Сдруженијето, комуницирате со пациентите. Имате ли бројка, колкав е бројот вкупно на пациенти на диализа, колку е на тие што чекаат за трансплантација? И ете таа психолошка поддршка, што најчесто велат луѓето, како им помагате? Да. Сдруженијето Нефрон е организирано на принцип една извршна канцеларија во Скопје и 22 ограноци во сите центри за диализа. Да, Значи, добро ние сме функционирате со години. во контакти, постоиме веќе 13 години и во контакти сме со пациентите од цела Македонија преку нашите председатели на ограноци во секој центар за диализа. Според податоците со кои што ние располагаме, а пред се заснуваат на податоци од регистри кои што ги водат Фондот за здравство, концесионерите за диализа и диализните центри, во Македонија постојат околу 1300 пациенти на диализа. Од 1300 до 1450. Да, и некоја бројка од 30 на пациенти на перитонеална диализа, кои што исто така треба да бидат во тој регистар. Бројката на пациенти кои што чекаат за трансплантација е дискутабилна во секој момент, затоа што за да се стави на листа на чекање, секој пациент почнува со одредени испитувања. Тие евиденции се водат на клиниката за нефрологија, после тоа клиниката за нефрологија го патува на другите клиники и комплетира едно досие. Ние немаме точна бројка колку пациенти има на листата на чекање на клиника, меѓутоа имаме бројка на пациенти кои што не контактираат нас и кои што бараат од нас некој вид на помош, поддршка, совет, препорака, искуство од други пациенти.
Па и некојаш, Притисоци, да. понекогаш и притисоци и најчесто работиме на психолошка помош и поддршка и мотивација на пациентите. Значи да си ги бараат своите права и да си ги бараат своите решенија. Затоа што она што претходно беше дискутирано, значи кога во државата општо имате едно мислење дека нема трансплантација, никој од пациентите не оди да бара да биде трансплантиран и со сила не може да биде ставен на листа на чекање или на како функционираат сите тие работи. Во суштина, нашата работа и обврска е да споделуваме пред се позитивни приказни, позитивни примери, меѓутоа никогаш не можеме да ги премолчиме и негативните работи и пречките на кои што ќе најдат пациентите во текот на целата таа постапка, затоа што е долга. Околу бројот на извршени трансплантации секогаш се трудиме да ја кажеме јасната бројка, значи да бидеме објективни и на пациентот да му дадеме до знање што всушност го очекува. Верувам дека имаат проблеми со терапија, не знам како стои сега ситуацијата, ставија ли на фондот она што порано секогаш имаше сугестии за дополнителни лекови, да. Сега ситуација терапија кои се сите терапија воопшто со паралелните увози со оригинатори, неоригинатори, така натака. Меѓутоа во овој момент тоа е секундарна работа, бидејќи кога нема приоритет и примерно немање на број на трансплантации доволен, то буквално на тоа не мислите, како што кога порано ако сеќавате вие диализата беше со хепатит С и Б над 90% имаме центри, ние не мислевме друго нешто, не само нови апарати да купат. Тоа да се реши и покривите кои што паѓа, таваните кои што паѓа. Сеќавате многу долго ги правите овие состојби и тука можеме да кажеме дека барем во тој дел во диализата, иако имате текови проблеми доста е подобрена состојбата со нови апарати и реновирани центри. Меѓутоа има проблеми, еден од основните проблеми да кажам кој е, за кој ние имаме многу дописи до Министерството пред здравство за мрежа на нефролошки амбуланти во цела Македонија. Наш предлог беше во центриве за диализа, иако се приватни, нас не ни интереса какви се, да има пациентот кај што секој втор ден доаѓа, да има можност да му напише рецепта докторот кој го води тука. Тој најдобро го знае. Со години го познава, знаете. И да има во секој центар да има некаква си амбуланта нефролошка каде што пациентиве она што душе кажа 3 дена губат во неделата, ако по неја сега петоке 2 дена им остануваат работни, треба да појат кај матични лекарнивни, па матично да ги упадне на специјалист интернист, па оттогаш на рентген и натака, а овдека па враќање па рецепти пишување премногу комплицирана процедура за ранлива категорија на пациенти кои навистина и физички како време не можат да стигнат да си ги реализираат своите елементарни права здравствени. Она што ние мислиме дека со отварање на таква мрежа на нефролошки амбуланти, тој проблем би се решил само административно и организацијски треба да се преземат некакви чекори. Тука. Центрите за диализа сега се задоволни пациентите со третманот? Има сегменти неколку каде што бидејќи ги посетивме ние сите центри за диализа, на концесионерите зборувам, бидејќи останаа 2, односно 3 државни центри, 8 септември, бивша војна болница, клиника има мал центар, клиника има 30-40 пациенти и Струга еден дел кој е се уште недефиниран и Струга е многу интересна приказка која својата улога ја изгуби што имаше за продолжено лекување на пациенти, така да значи, накратко само да кажам, поднос на апаратура, поднос на реновирани простори, поднос на одвоеност хепатит С, Б и така натака, поднос на сите оние материјално-технички средства што беа проблем ужасен долги години, сега таа работа надмината. Проблемите се од следнава природа. Сега имаме, за разлика, секоја година расте бројот на катетери, како васкуларни пристапи, што значи тоа на фистула која е природна, од природни крвни садови, нели, кој се го боцка пациентите, сега има катетер тука или тука. Тој катетер секогаш има ризик од инфекција и тоа се еден проблем кој ево сега ние вложуваме напори да
да се децентрализира тоа ставање крвни пристапи. Исто така проблем со некакви си лекови кои нека се дозволуваат да се даваат, некаде не. Проблем со упатства за еден лек кој секојдневно се дава кај пациенти на диализа, тоа е хепаринот, како класичен лек за неизглучување на крвта во системот. Меѓутоа има пациенти, група на пациенти кои бараат лек, друг тип на лек, друг хепарин. И во упатството пишува само една индикација имало тоа нешто. Ние бараме да се прошират тие индикации да можат да даваат. Трета работа, имаме два лека многу битни и тешки за реналната остеотрофија, бидејќи кај пациенти најмногу страдат коските. Тие лека синагалсет и некалциумски врзувач на фосфор, ренагел, се многу потребни барем кај 5 до 10% од пациентите. Имаме веќе разговори со Фондот за здравство за правење направо за решение на овој проблем, бидејќи ако пациент добие фрактура, ако пациент добие фрактура, не знам, треба да става вешки колк и така треба лежи во болница 30-50 дена па на рехабилитација, тоа последици се поскапи повеќе отколку превенцијата. Кога веќе зборуваме за центрите за диализа кои што нели се приватизираа најголемиот дел, сега повторно јас се обидувам да вратам на трансплантацијата и ние новинарите сме секогаш сомнителни малку во тој однос. Дали можеби за сето ова се крие интересот да опстанат центрите за диализа? Зад затајувањето на трансплантацијата, бидејќи на нив има од интерес да има што повеќе пациенти. Така. Може би на прв поглед може да се донесе таков заклучок, да кажем паушален. Меѓутоа факт е дека пациентот доколку е емотивиран и сака да трансплантира, ние ако продолжиме со вака ентузијастички, ако продолжевме, јас се надам дека ќе продолжиме некако, со еден одличен кадар кој е во клиничкиот центар пред се таму, дај Боже да се отвори уште еден други центар за трансплантација. Не ме разбравте, значи тука политиката има влијание. Значи, ние ќе дојдеме до ситуација да не дозволиме да дојде пациент на диализа. Особено помлади пациенти. И жално да дојде пациент, дете, да дојде до диализа. Значи, пред диализа се трансплантира. Нарочито, ако има жив дарител, тоа е апсурдно. Затоа ве прашувам, дали може би заради некои фактори одгоре... Се слагам. Замре трансплантацијата, а за сметка на тоа се развива диализата. Ги начинавме економските аспекти на целиот овој интегрално врзан процес, трансплантација, диализата, натака. Сакал да нагласам момент дека една диализа кошта колку годишна диализа, колку една трансплантација, само првата година. После тоа, ако е околу 12.000 евра, тите трошкови за првата година, втората година по 2-3.000 евра, значи 20 до 30% е цената помала. Вие зборувате за интересот на државата, јас зборувам за приватните бизнеси. За интересот на граѓаните. Вие да никој тоа не може да укаже, и тоа ако вие немате трансплантација, може и тако закон да се донесе шпекулативен, макар и шпекулативен бил. Ако трансплантација вие таму немате, после успешна приказка, што кажа Душко, 40 и нешто трансплантации или во 2 години најмногу трансплантации 105, 110, свете, може да се наведат луѓето и на такви заклучици. Јас лично не верувам, бидејќи навистина, ако трансплантација има, сите и колегите кои имаме трансплантација нема. Зошто нема? Сите се прашуваме зошто нема. Мислам, во Македонија стана мистерија трансплантацијата. Едни од објаснувањата беше оваа шпекулација. Нема зашто приватниците треба да се полнат со диализи, да прават бројки и да им би тоа што конјунктурно. Втора беше треба да се отвори нов центар за диализа, за трансплантација во кој толку контраверзи имаше и самиот предлог закон беше толку контраверзен заради што бевме поканети на јавна расправа Комисија за здравство. Тој се изгласа во собрание, што изгласа? Тој за жал на комисијата од 20 и неколку говорници на комисијата, само 2-3 го поддржаа како текст дека е добар.
20-тина, меѓу кои авторитети докторски, професорски од Македонија клинички центар, како Сашо Караѓозов, како докторка Гордана од патологија, како професор Спасовски, како моментално најпроминентниот трансплантолог во Македонија Сашо Докчев. Сите се чудеа зашто тоа. И сите ја правеа паралелата. Добро, правете центар. Никој тоа не брани, нити може да забрани, нити е против. Ама зошто го до трансплантација? Значи, едно од обяснимата шпекулативни беше се соприја трансплантацијата да се направи нов центар и пациентите да чекале на тој центар. И тие живи што имале дарители. Ние рековме дека тоа ако татко ме жив дарител, утре може да падне, тој е постар човек, ќе падне болен, ќе го изгубам јас дарителот ми. Така да се створи една така мачена атмосфера, сите овие работи беа поврзани меѓу себе. Забраната, односно дали беше забрана или стопината на трансплантацијата, новиот центар и концесионерите веќе година и пол како постојат. Се направија премногу шпекулативни приказки само заради нешто што никој до ден денес не може да се го објасни. Зашто се сопре трансплантацијата? А луѓето чека. Видете, веројатно дел од ова е точно. Јас не сакам да верувам во она што го вие рековте дека... Јас не би сакала да значи, не, преби рекол дека ни недостасува добра организација. Имено, со успешна приказна на трансплантација, поготово кадаверична трансплантација, треба една организација која што Ама порано немавме добра организација, Тоа сакам да го кажам. Значи, треба еден систем кој што тоа ќе го перманентно решава. Значи, тука е главен човечкиот фактор. Значи, ние имавме од 77 до 95 35 трансплантации, од кои 22 кадаверични. Немавме закон, немавме национален координатор, немавме советник за кадаверична трансплантација. Го имавме докторот Угриновци кој рече јас ова ќе го направам. И го направи. Меѓутоа не се воведе систем да тоа течи. Значи, повторно се јави пикот со тимот на Докчев и сите предуслови што ние покушавме да ги кажеме јасно и гласно, затоа што одевме од клиника до клиника. Јас како председател на комисија за заштита на правата на пациентите, кога дојде кај нас пациент обезбедено орган, а чека 2 години и на секој 6 месеца прави нови испитувања, отидовме директно на клиниката и разговаравме со урологија. Кажете кои се проблемите. Цена, тим, што. И наидовме на едно разбирање во фондот кај господја Парнаџиева, која помогна да се тоа целото заживее. Покажа, значи за 2 години направија бум со ентузијазмот и сега имаме и координатор кој, нека не ми замерат, не судам за способностите на координаторот, веројатно докажан и како доктор, и како педијатар, и како општествен работник. Меѓутоа, за ова работа треба тим кој што ќе биде посветен 24 сати. И само на тоа. И само на тоа. И тоа не е еден човек. Значи, тим кој што ќе води. И второ, имаме советник на министерот за кадаверична трансплантација. Претходно имавме кадаверична, од кога дојде советникот немаме кадаверична. Или имаме инцидентно со проблем. Значи, повторно е организацијата. Мислам дека тимот, иако сега ентузијазмот е спласнат, меѓутоа, судејќи по нивната желба да ова оди, повторно ќе се дигнат. Веројатно ќе бидат малку повнимателни во целата работа, меѓутоа, без една општествена државна подршка, без кампања на ова. Смешно е да кажеме ние за 2 години имаме 2 кадаверични или немаме ни една. Во Босна сега бевме делегација, водев во Босна, каде што изванично не примија во мрежата на Југоисточна Европа за трансплантирани и диализни пациенти. Ние стигнат... Не можеме евротрансплант таму. Тоа се уште не, правиме напори тука, ни се јавуваат
пациент кој што е трансплантиран со своја приказна затоа што слична била состојбата во Босна, морал да се исели со фамилијата во Хрватска, да биде трансплантиран и да се врати повторно во Босна. И сега тоа води приказната и акцијата, меѓутоа државата помогна. Пред месец дена ми се јави, јас му кажувам дека успеавме еден пациент преку фондот да пуштиме на вкрстена трансплантација во Турција, викам денес замина, вика да, и кај нас денеска направивме 3 кадаверични трансплантации. Босна која со сите проблеми што ги имаше, а Македонија ги немаше, ево гази напред. Али они има Хрватска до нив и слушаат. А Хрватска е лидер. Хрватска е лидер и одличен соработник на сите наши напори, мислам сите од законската регулатива, се луѓето помогнаа кога ќе ги повикаме овде, дека секојаш доаѓаат, не примаат таму, несебично било сите информации ни даваат сега. Хрватска, папата се изјасни, значи тука ми се чини дека може и МПЦ многу да помогне. Папата се изјасни дека органите никој не си ги носи горе. Ние отидовме, шекор понатаму отидовме. Не знам каков е ставот сега на БПЦ, дали вие сте биле. Ние добивме повеќе години кога снимав. Точно, беше контраверзен. Така, точно се слагам со вас и од појајќи од тие информации кои имавме ние, преку комисија за верски седници, добивме писмени согласности, добивме писмени ставови Ние баравме, не викаме ние ни ти дали сте за или против. Кажете вашиот став. И од сите верски заедници во Македонија до една, ние добивме изворедни препораки, односно изјави, каде што сите мислам дека тоа е единственото нешто во овие турбуленции македонски што е консензуално прифатено. Од сите верски заедници. Сега го гледам ова прв пат и ми се чини дека за ова е потребна една кампања, ама токму од верските заедници. Ние, да викам, се обидувавме дури и тркалезни маси, дури бидејќи навистина ова е над национално, над партиско, над етничко, над не знам секакво, ова е изоредна хуманост, врв на хуманоста, кога човек после неговото умирање ќе даде 2-3 органи, продолжуваат неговите органи да живеат во друг човек, а тој се спасува, мислам дека една од најхуманите третмански процедури кај што човекот си помага самиот себе, односно помага на друг човек со делот од своето тело. Без хемии, без се и се што, со дел од своето тело го поклонува од кога ќе почине. Така да... Има ли луѓе кои што одат во други земји сега, во моментот, каква е ситуацијата, имате ли информации? Не, мислам дека она што беше порано и тие драми што го дежува пациентите, кај што прска бубрезите транспортирани во авиони, така натака, искарварени доаѓа овде, кај што клиниката мака мачеше за нефрологија да ги следи после тој, така натака, мислам дека сега нема. Нема, меѓутоа тоа не значи дека ќе нема. Затоа што ние со притисокот што го направивме на фондот и на конзилиумот да се овозможи на овие пациенти да заминат за Турција и Германија, ако не се дозволи, а тој пациент е на мислење, значи тогаш тие пациенти ќе го тражат. Ако не заживее трансплантацијата, ние повторно ќе се вратиме на тоа. Зашто? Личен став е на секој да одлучи и да прифати ризик, што е и поголем од нормалниот, доколку се трансплантацијата врши овде, и да го бара своето решение. Значи, не можеме да изабраниме. Затоа треба проблемот да се реши овде. Ако трансплантацијата овде живее, такви случаи ќе немаме. Во изминатите години немавме, затоа што, ево, се отпочна и се врати надежда кај пациентите дека ќе бидат ставени на листа и ќе добијат, ќе бидат трансплантирани. Ако тоа сега законско право. Така, доколку тука не се прават, нормално е. Нормално е. Пациентите го наоѓаат своето решение на различни начини. Среќно или несреќно? Среќно или несреќно. Јас ќе ви кажам само еден пример, како искуство од пред неколку месеци.
што не го препорачуваме и не би сакале да биде пракса, меѓутоа кога некој е мотивиран и кога сака да го постигне тоа што ќе го постигне, ќе најде начин да го постигне. Не сакаме да ги насочиме пациентите на претходниот пат и на пазарот и на трговија на органи, тоа е последното нешто што треба да се случува било каде во светот. Меѓутоа, пациент со бугарски македонец, со бугарски пасош, во Англија, во Лондон, доби орган од кадавер за 2 месеци. И тоа е едно искуство кое што не треба да биде пракса за македонските државјани, меѓутоа има многу такви луѓе кои што ќе го најдат патот и кои што ќе се спасат од дијализата. Ова е фрапантна информација. Мислам, Видекам тоа пораз за државата. И не само тоа. Пациентите довиваат за да го решат проблемот. Имаме пациенти, например, кои што имат потреба од патување, врзани се за дијализа. Македонија нема подпишано меѓународни договори, ние тоа нонстоп го трубиме. До прошлата година дури и средствата предвидени за дијализа овде не се рефундираа. И сега замислите, пациент треба да оди И треба да плаќа. Треба да плати 3 или 5 дијализи, цената на дијализа се движи од 100-230 па до 500 евра некаде надвор. И сега за да го избегнат тоа, патот е сличен. Зимаат бугарски пасош, зимаат европско осигурување и патуваат низ Европа, прават дијализи бесплатно. Дали така треба да ги усмерувам пациентите или власта треба овие работи да ги реши? Дали тоа ќе бидат меѓудржавни договори? Дали тоа ќе бидат реципроцитет на дијализи? Дали тоа ќе биде партиципација поголема за странство? Ние во законското решение не навлегуваме. Треба да се реши проблемот на пациентите. Страните државјани со кои имаме подпишан договор доваѓаат со свој образец, прават бесплатни дијализи овде, а нашите граѓани Плаќаат во странство. Плаќаат. Меѓутоа има обврска фондот за Сега рефундира дијализите кои почна да рефундира. Се направени таму и кои му се договори на пациент да ги рефундира фондот во цена која во висината на За дијализата нашата која е референтна Во помала. нашата држава. Да. И предпоставувам 80% од тоа, како и да е. Добро, јас ви благодарам на разговорот. не говориме и ние.